кинотеката е онака засолниште за оние со добар вкус. Ако сакаат да изгледаат некој добар филм, да го најдат контекстот на филмот, да направат муабет пред и после филмот, ние имаме, ете, пракса и да викаме гости, се отвараат разни интересни, убави дискусии овде. Чуваме постери, сценарија, не знам, разноразна документација, особено од македонските режисери, награди, признанија, можете да ги видите овде, и Лавот на Милчо Манчевски и повеќе од овие златни арени кои што ги имаат добиено нашите филмови. Имаме секако, покрај македонските плакати, имаме и странски плакати, и фотографии исто. Талентите македонски се чуваат во идеални услови, да речеме. Значи, видовте околу 5-6 степени, овакво во тие комори разладни, не повеќе од 50 степени влажност. Тоа се стандарди препорачани од Светската федерација, од ФИЕФ. Покрај тоа, редовно вршиме контрола на филмските ленти, во смисла ја мериме нивната киселост, затоа што има едни ливчиња кои што ги купуваме и се викаат АД стрипсови, се ставаат во филмските кутии и ја покажуваат киселоста на филмот. Филмот е органска материја. Значи, емулзијата која што е носител на сликата е составена од желатин кој што е од органско, животинско потекло. И затоа што е од животинско потекло е подложен на киселење. Се расипува. Значи, филмот може да се збајати. И затоа мораме да мериме неговата киселост. Физичките недостатоци се отстрануваат со благо сечење на перфорацијата, со лепење, со помош на филм цемент, се вика тој филмски лепак, или со селотејп. Секогаш бараме тоа да биде најдобриот селотејп кој што е препорачан исто од овие интернационални организации, а тоа е скоч. Значи, се обработува во пикерајот филмот, после тоа иде во монтажа. Монтажа мора да се прегледа континуитетот, да видиме, затоа што филмот 35 милиметарски доаѓа во од 6 до 12 ролни може да има. Може да бидат ролните измешани. Една ролна да биде ставена во друга кутија и слично. Значи, мора да се провери континуитетот за да тече проекцијата. Кога ќе се продолжи, кога ќе се провери континуитетот и филмологот ќе каже дека е филмот како што треба, дека е добар, дека е технички исправен, дека е содржински исправен, тогаш оди во кинокабината, каде што се мота филмот на премотувач, рачен, и следува проекцијата. Имаме голема збирка на фотографски камери. Имаме голема збирка исто и на фотографски плочи, тоа се пред да се востанови филмската лентата за снимање на фотографии. Старите фотографи работеле на фотографски плочи.